и има нагласка дека решение кое би било прифатено од граѓаните на двете земји. Тоа имплицира како ќе го прифатат ако не на референдум. Тоа значи дека и референдум во Македонија и референдум во Грција, што според мене само дополнително ја комплицира работата и може и тоа што ќе се постигне да го фрли во вода. Инаку, текстови има секакви, но мислам дека оние што малку повеќе се разбираат во сета оваа проблематика во Обединетите нации, тие што ја играат поводечката улога таму, дека на ниту еден начин не може да поврзат име со идентитет. Кој? Па човека кој ќе се каже, кој ќе се фрли нешто. Што сме, ние сме сега 20 години поранешна, да завршам. Кои се тие што не може да поврзат едно со друго? Кој кажете? Тие што се разбираат малку. Кои се тие што се разбираат? Кажете ми имиња, презимиња, институции и така натаму. Не го носам списокот. Ве молам да го донесете списокот следниот пат, затоа што начинот на кој што дискутирате подразбира позиција, некоја си висока позиција, вие знаете кој се разбира, ние сите не знаеме. Просто сме глупави сме и така натаму. Немам такво чувство, меѓутоа за гледачите да знаат, кажете кои се тие што се разбираат, затоа што луѓе што се разбираат. Едно прашање, тест прашање. Не, вие тврдите дека ако утре стане, ја не сакам да го употребам ниту еден израз, сега се тркалаат како што јавуваат горна или северна или нова или така натаму. Ако имате утре или некогаш биде горна република Македонија, дали народот ќе стане горно републикански? Ја мислам не. Што сме ние сега во светот, сме привремено примени во Обединетите нации како поранешна Југословенска република Македонија. Што сме ние поранешни југословенци и македонци или не сме? Ние сме народ со оспорено име и оспорен идентитет од страна на Република Грција и оспорена државност. Ние сме држава, ние сме држава со оспорено име и прифатено оспорување на тоа име. Освен нас, под наводници, таму нема никој друг. Ниту во Обединети нации, ниту во Советна Европа и така натаму, така што ова е држава чии што атрибути на државност се оспорени. Може вака Тоа е проблематично. Да прашам, доколку постои, Нимиц вели територијата Македонија е поголем регион. Се бара разграничување меѓу онаа територија која е во Северна Грција и онаа територија на која е Република Македонија. Тоа е позицијата која Нимиц ја елаборираше на доста опширно тука. Доколку дојде до една таква дистинкција територијална, како што е предлогот, ако добро разбрав, од страна на Нимица, поддржано од Европската унија и од Соединетите американски држави, да се стави таа референца географска, горна или северна. Дали тоа значи дека засега веднаш во прашањето на идентитетот? Апсолутно, ја ќе поврдам. Значи, дали јазикот станува горно македонски? Ако сакаме да разграничиме, да го разграничиме во регионот, веќе има два преседани во глобални преседани во однос на таа тема, каде што не постојат проблеми. Едниот преседан е Република Ирска, која што е различна од островот Ирска. И затоа и Република Ирска, и тие се студирале со вакви слични за африканци како ние што студираме, дури и во Лондон се уште нивното име кое што е напишано пред амбасадата е напишано на ирски, не е напишано на англиски како Ireland, туку е Еира и така натаму сите тие нешта. Меѓутоа Република Ирска за светот е доволно разграничување измеѓу островот и државата која што го носи тоа име. Понатаму еден пример кој што вам ви е познат затоа што таму сте живееле, значи Луксембург, кнежеството Луксембург е доволно разграничување од регионот Луксембург кој што е далеко поголемо од кнежеството и кој што е составен дел на кралството Белгија. Не е спорно. Така што не спорно е. Многу примери такви. Зборуваме за многу конкретен и актуелен контекст. Република Македонија, доколку тоа е проблемот за Република Грција, по таа паралела е доволно разграничување од тој регион што ги имаат они таму Македонија и кој што никој од Македонија не го спори. Никој од кај нас не оспорил. Прашањето ми е дали географската одредница веднаш автоматски значи засегање во идентитетските прашања. Според начинот. Дали јазикот станува горно македонски? Значи во моментот кога ќе излезе Андонис Самарас или Елефтериос Венизелос и ќе каже на грчки, на англиски, на македонски, на кој јазик сака, дека ние немаме проблем тоа што кај нашиот северен сосед живеат македонски, чисто мајчин јазик е македонски јазик. Проблемот е решен.
Не, нека излезе утре нивниот премиер, председател, нивниот министар за надворешни работи, нека го каже тоа. Проблемот е решен. Но не е тоа. Ергом го кажува. Српскиот премиер без никаков проблем. Така и бугарски не го кажува. Сега, Боже мој, не постои во светот ниту една влада, ниту една држава, ниту едно, да го наречам, патентно биро кое признава постоење на нација и на јазик. Како што македонската влада наназад 20 години не признала постоење, нема акт во кој признава дека постои англискиот јазик или англичаните или французите, да не ги редам сега 150-200 колку има држави или јазици, народи. Така што и ние, абсурдно е да чекаме некој, макар тоа биле Обединети нации, макар биле тоа НАТО или Европската унија, уште помалку Грција, да ни даде изјава, да, постои македонскиот народ, постои македонскиот што им смета да дадат таа изјава? Што им пречи да дадат? Тоа значи дека македонците, дека еден дел од граѓаните не се сигурни во својот идентитет. Не значи тоа. Пливаат кај се што. А што нам не значи? Што нам не значи ако Грција ни рече да вие постоите? Па ни значи, да постоиме. Ни значи затоа што како што ни значи? Не, ја не ве разбирам. Како што ни значи? После целата историја на взаимните односи. Па и такви ги имаме еден куп. После целата историја на взаимните односи, нам не ни значи Грција да излезе со ваков став. Не знам зашто зборувам. Ние треба да гледаме што живееме рационално, реално. Па рационално гледаме и Грција гледа и рационално. Што ќе се промени со тоа да речат да многу ќе се промени. Во моментот кога ќе кажа тоа, проблемот е решен таа секунда кога го изјавиле. Не, во тој случај, ако тоа така се гледа, без предметно нема никаква логика воопшто несериозно гледање на работите е вашето, според кое што така, нели, слободно ние Ама македонскиот народ постои ќе постои независно дали една држава или еден политичар, каков сакате наречете го, нерационален, македонскиот народ одлучил да се самоопредели и да ја формира Република Македонија. И му треба печат за тоа, атест му треба. Му треба зошто тогаш да не сме Република Македонија? Да се вратам на она. Што? Зошто не сме Република Македонија тогаш Обединетите нации? Е проблем кој што? Подсески и наш. Да се вратам на да се вратам на актуелните рамки на во кои се води процес. Името нема да добие атест за нацијата и за јазикот. Затоа што мандатот на резолуцијата 817 и на 845 е да се реши само името и каде ќе се користи. Добро, зошто Грција го проблематизира ова, ако не идентитетот? Ама не бегате сега од разговор. Ама не, сега еве го слоното 200 кило овдека во собата, ние зборуваме зашто часовникот е обесен во левиот так. Господине Подсески, да ве вратам на актуелните рамки поставени од Нимиц, бидејќи имаме шанса барем да разговараме попрецизно со оглед на тоа што доста експлицитно го изложи проблемот. Уште еднаш, дали на маса мислите дека стои идентитетот и дека она што се нуди како решение, зошто Нимиц тоа не го кажа? Дека постои како разлика, бидејќи тоа очигледно, ако нешто може да е разлика, тоа би било разлика која не може, која е ненадминлива. Затоа што грцката позиција јасно кажува ерга омнес. Начинот на кој што тие опишуваат ерга омнес подразбира промена на идентитетскиот редници. Ја не знам. А зошто не мислите ни кажа треба да биете нешто друго? Гледате го. Почитајте во енциклопедија што значи меѓународното јавно право ерга омнес. Наместо енциклопедија може ли дека се испринтава нешто нова го објави за грчкиот став однос на името. Грците јасно велат, тоа подразбира промена на јазик, промена на атрибути на државност, промена на имена на не е до крај. Не е до крај точно. Тоа е дел од преговарачката позиција. Нема, ја нема што да зборувам. Ако ова е ваша позиција, нема што да зборувам. Тоа е дел од Ама нема врска ова со што зборуваме се. Ама не се билдаат позиции, тоа е суштина проблемот. Во моментот суштината на спорот е што? Каде ќе биде одредницата и опфатот и баста козиштови италијаните. Нема врска. Тоа се нема врска, може има лептир машина. Дали мислите дека Нимиц го продолжи протестот ако е во прашање идентитетот и дека бидејќи тоа е мој мандат, тоа му е јасно дека никој нема да го прифати од јасно му е од првата секунда, не. Мислам ниту една влада ни минато ни во идно време. Јасно му е од првата секунда, меѓутоа тоа е неговиот мандат да изнеде разрешница за проблемот. За проблемот на идентитетот или проблемот на териториите? Проблемот разликата со името, така е дефинирано во резолуцијата. Разликата со името е дефинирана во резолуцијата. Начинот на кој што Грција го разбира тоа е ова што кажуваме. Бришење на идентитетот. Значи,
Како што постои... Не, оставете Грција, разговараме со посредници. Нимиц вели територијата те, он не дојде да рече има едни други македонци, вие сте дојде и сега треба да најдете кои сте вие, кои сте они македонци. Па дури Нимица неколку пати нагласи на средно Скопје дека не се работи за идентитетскиот пакет. Ама не. Нимиц може што сака да зборува, меѓутоа... Па кого да слушаме ако не Нимиц? Не, стварно не знам... Венизелос, Папулјас, Самарас. Добро, значи Нимиц што е? Нимиц е медиумот, затоа што еве, не може на маса на 7 го подценувате не го подценувате. Подржан од Вашингтон и од Брисел. Подценувате човекот од 99-та година што успешно, циклично, некогаш шрдисан од двете страни што се барат и што не барат и што не се согласуваат, си ја води работата онака како... Може ли да останеме во рамките на екзактност? Дали според вас предлогот на Нимиц е подржан од САД и од Европската унија? Немец, неговиот успех колку што бил сериозен во Кипар, кога го решил кипарското прашање, очигледно толку е сериозен и овдека. Значи тој е успешен дипломат во смисла да го тркала проблемот. Меѓутоа проблемот, како што гледаме, тој не е способен да го реши. И сега сите оние фантазии кои што беа таму, ајде ги тргнеме идентитетските одредници и така натаму, тие можеби да се интересни за некој кој што е 3 секунди во проблемот, или за некој кој што не ја знае суштината на проблемот, или за некој кој што едноставно не му е гајле. Меѓутоа, на Грција и на Македонија ми е многу гајле. Добре, да вратам на перспективата. Боцевски велите дека ова нема смисла и дека преговори нема шанси да се најде компромис. Што понатаму со Македонија? Ништо. Значи, минатиот пат тоа го кажа. Република Македонија земја кандидат за членство во ЕУ. Како Турција, Република Македонија е во партнерство за мир. Значи, турскиот модел? Не. Значи, јас не кажувам модели. Република Македонија ги има опции некои. Опциите на маса. Република Македонија ги има апликации за членство во ЕУ и НАТО. Тоа е македонска стратегиска политика. Во моментов е сопрена. Тоа знаете дека не проваѓа. Во моментот дека преговори. Точно, во моментот е сопрена заради противењето на Грција. Боже мој, никаде ние не трчаме. Последниот став на никаде ние не трчаме. Ако тоа што треба ние да го продадеме за да влеземе таму е да го прифатиме овој грчки фашизиден став да не нема. Тоа не тоа е опцијата, тоа е турската опција. Абе која го сака опција? На правот на ЕУ во недоглед. Не прашувам многу. Значи, доколку цената за влез во ЕУ е... тоа е, знаеме. Таа цена, тогаш јас не гледам никаков проблем Република Македонија да го сочи овој статус. Република Македонија не е формирана за да влезе во ЕУ НАТО. Република Македонија е формирана да ги штити интересите на македонскиот народ и на граѓаните на Република Македонија. Тие интереси се загрозени. Значи како земја кандидат за членство кој ги користи бенефити од Европската унија како кандидат. Грција во моментов ги загрозува тие интереси и ја користи нашата апликација. Јас го употребувам нашата апликација за да реализира некои си своји негаторски цели. Додека тоа е на маса, Република Македонија не може ние што правиме, прашувам. Ние ја имаме апликацијата на маса, во моментот кога ќе заврши лудилото од нивна страна, таа апликација ќе се реализира. До тогаш, боже мој, мислам дека налудило се, налудило, ако е тоа лудило. Вие сметате дека ќе има решение во декември, мислите дека ќе Не мислам баш во декември, меѓутоа во еден краток рок во споредба. Што значи краток рок? Вие од 2008 година тврдите дека решението е во догледно време. Догледно мене за мене 6 месеци. Догледно сега е веќе штоперицата уклучена. Што значи? Не, штоперицата ви е уклучена вама вашите текстови од 2008 година. Не знам што штоперица беше. Сте пишувале во континуитет вашите текстови кои ги анализираме. Ги читам апсолутно затоа што вие сте дел од демократската јавност. Јас сакам да бидам информиран за сите гледишта што постојат во Република Македонија. Значи вашите текстови предвидуваат постојано дека штопериците се уклучени, се догледува, него и така натаму, кажете што значи тоа? Од настаните на 24 декември што беа минатата година. Добро. И од катастрофата што ја доживеавме во јуни во Европската унија, да не спомнат, иако Филе се мачеше прво да навлече владата на тие така наречените 5 столбови од пристапниот диалог на високо ниво, кога сето тоа падна во вода, кога ни соопшти во јуни дека едногласна е одлуката на членките на Европската унија да нема препорака и позитивен излез, тогаш се запалени црвените светла. Ви благодарам за учество. Благодарам.